почитувани присутни. Драго ни е што ќе ве присуствувате тука со нас, некаде на средината на фестивалот Буксар. Посветен на европската литература. Тие што доаѓаат на фестивалот што од почеток знаат дека го започнавме фестивалот со еден од најактуелните холандски автори на европската книжевна сцена во моментот, Илја Леонард Файфер. И беше вистинско задоволство. Пробио другиот.